Добар ден. Гледате уште една емисија на час, емисија посветена на млади, младенски политики и младенско образование. Денеска тука во студиото на Радио Мов имаме ученички од гимназијата Орце Николов, ученички кои што дојдоа во студиото да ни раскажат за своите проблеми, за своите потреби, за своите барања и да ни кажат зашто тие кои што кажаа нас се чувствуваат како експериментални глувчиња во текот на својата настава. Со мене во студиото денеска се Лина Геговска, Матеја Атанасовска и Марија Томиќ. Лина, со тебе би почнал. Спомнав дека вие кажавте во една неформална средба со нас со МОВ, дека тоа беше поводот за оваа средба, тука дека се чувствувате како експериментални глувчиња. Зашто е ова така? Наставата, Кембридж програмата, неажурирани, неадекватни лекции. Еве почнал со Кембридж програмата која се спомнува доста како една проблематична, имаше одбивност и од родителите и од учениците, и дел од наставниците ја критикуваа оваа програма. Па вака, прво тоа чувство кај нас се буди заради тоа што нели секоја нова влада и секое министерство пробува да воведе промени во образованието, но не секогаш тие промени се нели добри и не се доволно проверени како тоа би действувало врз нас. И таква беше и Кембридж програмата, односно се воведе само во основните училишта, а нашата генерација се воведе во 9-то оделение, односно нели завршеното оделение во основното образование, каде што треба понатака да не спреми за во средно. Таа година многу пропуштивме заради Кембридж програмата, бидејќи самата програма не може да се вклучи во образование доколку веќе претходно имало друга програма како што беше нашата програма. И нас моментално многу ни фали, ќе кажам пример со биологија на пример, бидејќи сега ние тргаме 3-та година средно, но не знаеме ништо за анатомија, односно тоа што требаше да го учиме нели во 9-то, ние не го учевме. И имаме неверојатни дупки, неверојатно ни фали тоа за во средно и ни представува проблем сега. Да, спомнавме Кембридж програмата. Кога смишаме кај наставните програми, но и тука да внесеме и матурата, ми спомна Марија пред да го почнеме овој официјален разговор, дека имате проблеми некои со матурата. Какви се тие проблеми? Па сметаме дека не е потребна матурата, туку потребна ни е приеме на факултет, затоа што матурата повторно се не навраќа на тоа бубање на предмети наместо праксата која ќе ни биде потребна за понатаму, бидејќи ние тоа го имаме како проблем уште од сега. Нашето образование не се фокусира на практично знаење и на знаење кој ќе ни остане за понатаму, туку повеќе фокусирано на бубање на лекции и добивање оценки. Нашето образование на тоа се темели всушност, на добивање добри оценки. Проблем се многу големи проблеми доаѓаат бидејќи немаме темелно знаење. И голем дел од учениците од сите средни школи за понатамушниот живот имаат голем проблем со тоа. Така и со матурата, бидејќи се полагаат 4 предмети, кои пак ни бараат некое барање знаење, но се тоа да биде се тоа површно, не ништо темелно. Се тоа механичко. Да, и се бара знаењето на пример од 4-та година, каде што треба целиот учебник повторно се помине за да се добие пролазна оценка за понатаму да се помине на факултет. И сметаме дека тоа навистина е непотребно, бидејќи е многу подобро ако ние би имале приеме на факултет. Зашто на пример да полагаме ние 4 предмети кои ќе имаме некое некој небитно образование. Нема да ни требаат сите тие 4 на факултетот на пример кои би сакале да одиме. Да, и на пример зависи ние кои предмети ќе одбереме. Ние на 18 години не може да знаеме што би работеле за понатаму, тоа е факт. Ние можеме да го одбереме факултетот, а не можеме да бидеме целосно сигурни. Затоа можеме да направиме направиме грешка во предметите, а предметите кои ги бираме и оценките имаат многу голямо значење за понатаму за бирањето на факултетот. Додека пак ние кога ќе го одбереме факултетот и ќе полагаме за да влеземе на факултетот, тоа ќе бидеме сигурни и знаеме дека не сме направиле таа грешка со бирањето на предмети слично, бидејќи има луѓе кои на пример одбрале предмети, но потоа запишале на друг факултет, сакале да се запишат на друг факултет, но не можеле само ради предметите кои ги одбрале. Кога сме више бирање на предмети, бирање на смерови, нешто да ми кажеш повеќе околу смеровите, зашто вие знам сте прва генерација која што почна да бира смерови од прва година. Па, мислам дека тоа навистина немаше смисла што ни кажа во прва година да ги одбереме смеровите, ако не се лажам сега тоа веќе укинато. Фала Богу.
навистина е бесмислено, бидејќи кога се запишувавме секој од нас имаше по 15 години и никој од нас не знаеше точно дали сака да ги одбере природните науки или општествените науки. Сепак е проблем и на некој начин, барем за мене, беше притисок. Дали ќе идам МОХА или ќе идам ПМА, ПМБ, како беа тие смерови. И не знае, плюс влагавме во ново образование, во нова Што се одлучите? На општествени науки. Okay. Влагавме во нова средина, прво не ни беше познато ништо, ни децата, ни професорите, ништо не чека, а образованието од нас бараше чекор, односно работа што ќе ни значи во иднина. Така што беше доста тешко, мислам, јас знае дека сакам општествени науки, дека не ги сакам природните, ама сепак за други деца беше голема дилема и добра е дека тоа се укина, нели? И сега сме втора и имавме можност да одбереме повторно, ако не сме сигурни за смерот, да го смениме. Океј, за смеровите, видиме малце околу меѓународните PISA тестови кои што покажуваат дека сме меѓу последните 4 земји со најслаби резултати. Што значи, дечки, до ова? Дека системот недоволно, неадекватно ве стимулира, ве мотивира да учите, или пак учениците недоволно учат и недоволно ги сваќаат лекциите. Знам дека Марија ти беше од PISA тестовите, така да можеш да ми кажеш од прва рака за искуството тоа. Вака, PISA тестовите се всушност, како што кажа Матеја, повеќе од типот на практична настава, односно на тестовите имаше прашања каде што нормално повеќе ќе се снајдат учениците кои што имаат, нели, во училиштата практична настава, додека ние тука ги немаме тие практични настави. Според мене тоа не требаше да биде тука кај нас, бидејќи немаше смисла, стварно беше, мислам, не беше стрес, туку сите дојдоа така, нели, дека моравме да дојдеме. Ради реда, да. Уште, мислам, не знам, многу беше бесмислено и немаше логика тоа тестирање според мене и според доста други кои искочивме, нели, од тестирањето, сите бевме како што беше ова. Никој не разбравме воопшто поентата на прашањата. Ајде, нели, имаше такви прашања како конкретни, меѓутоа имаше потоа еден прашалник кој, не знам, немаше смисла, ни бара податоци од родителите од типот и како, например, од дом, колку тоалети имаме во домот. И не знам, многу глупо се почувствував кога ги пополнував тие прашалници и општо целиот тест беше безврска. За првиот дел околу прашалниците ми рече дека повеќе се врзуваат за практичната работа, а више вие која не имате практичната работа, дали ова значи дека овие тестирања не се толку веродостојни и релевантни за да покажат резултатите кај нас? Како може би се смениле овие тестирања за една по-широка, конкретна слика да добиеме? Мислам дека тестирањето не може да се смени, туку може да се смени образованието кај нас. Односно, сакам да кажам дека кај нас може повеќе да се воведе таа практична настава. Не мора баш тоа да биде конкретно во прва година, меѓутоа веќе во втора предметите и, нели, професорите може во природните науки да воведат некои експерименти. Нели, има тоа се во програмите на професорите, меѓутоа сметам дека ниедно училиште не е, барем тука кај нас, не е доволно опремено за да извршуваме некакви експерименти, да одиме, нели, негде во природа и да имаме час. До сега тоа никогаш не сме го имали. Трендовите за учење малку се вратиме. Спомната некои од вас трендовите за учење, односно колку лекциите кореспондираат со општествените текови, трендови, вашите потреби, она што сега го живеете и она што го има во лекциите. Еве слободно, кој од вас може да каже, или Лина или Матеја? Мислам дека лекциите воопшто не се на место, мислам, зависи по кои предмети. Има одредени делови, например, специфично во учебникот по социологија, каде што има маловажување на жената, да прочитам само пример. Половите се социализираат на различни улоги. Така, например, најчест случај е женските деца да се учат на покорност, пасивност, неупотреба на сила, а се поттикнува изразувањето емоции, чувство на слабост, немоќ и слично. Од друга страна пак, кај машките се поттикнуваат агресивноста, победничкиот дух, физичката и интелектуалната надмоќ над послабиот пол. Какви чувства ќе тебе побудува? Револт. Голем револт
Кон што кон самите автори на кон книгата саме- или буквално и кон самиот систем што дозволи овакво нешто? Не само кон самиот систем, туку и кон целото општество, затоа што знаеме дека ова е многу префатено. А имаме изборувано со професорите по социологија за ова и никој не се нафаќа ништо да превземе за да има нека промена на учебникот, иако знаеме дека знаат и они дека има недостатоци, дека не е така што треба. Пробавме и како да стапиме со бирото за образование за да се смени учебникот, но немаше никаков одговор од нив. Правите одговори ги баравте? Да, директно го баравте? Да, пробавме, но ништо не се случи со тоа. И сакав да кажам, вие преска кога кажавте дали е проблемот во професорите или пак во децата, мислам дека едното е последица на другото, бидејќи ако ја немаме мотивацијата од професорите или пак немаме добра адекватна настава која ќе ни биде потребна, тогаш не може да има ангажираност од наша страна. Ги споменеме малце, да се вратиме и на законите, да ги споменеме. Средното образование во Македонија е регулирано според закони донесени во 1995 година, изменети или дополнувани околу 40 на пат. Дали менувањето често, континуирано и постојано менување на законите, со ваквото менување се менува и наставата, се менуваат навиките, се менуваат материите и постојано вие сте во некој вртлок, во некој круг. Тука доаѓаме до темата, експериментирање со ученици. Наставата не се менува, за жал, треба да се смени, нели? Само дополнителен притисок се врши врз учениците. Нели кога го воведоа екстерното, сите ученици беа потресени, дури професорите беа, бидејќи нели казните врз нив влијаја. Неколку години траеше екстерното, колку што памтам. 4. Да, и константно на крај на година имавме преголем притисок, неверојатно голем притисок и од родители и самите на себе и професори. Моравме нели да добиеме истата оценка што ни ја пишал професорот, затоа и да не биде казнет, што воопшто не е законски. Значи притисок има и од една страна и врз учениците и врз наставниците. И кога се укине екстерното, нели еден проблем се смали. Да, се смали. Тука дојде Кембридж, тука дојдоа смеровите, цело време се надополнуваат нови проблеми и нови притисоци врз нас, што нели за жал законите не ни помогнаа до сега. Тие измени, тие 40 измени не ви помогна до сега да за едно фино, окей, нормално образование, нели? Околу законите, кога спомнав, во ниту еден од амандманите не е воведено задолжително средношколско организирање. Значи, нема некој унифициран модел на здружување на учениците. Значи, зборам, односно организирање на учениците, нивниот глас единствено важи за, колку што знам, за училишни униформи, локација за екскурзии, каде ќе одите на матурска прослава на палници. Толку, значи, имате некоја поголема моќ на одлучување, значи да бидете активни, а не пасивни учесници и креатори на политики на целото образование, односно на ниво на школа. Па не би се сложила баш во потполност, бидејќи кај нас барам во нашето средно училиште во Орце Николов, сега да не го фалам, имаме многу големи можности, реално добра соработка како ученици и професори. Не само тоа, туку го имаме и директорот цело време на располагање и доколку идејата и доколку тоа што сакаме да го правиме нели е добро, тој сегаш тука да го поддржи тоа. Пред некое време, не знам дали сте информирани, меѓутоа имавме организација од страна на ученици од Орце Николов од гимназијата, која се викаше Шер и навистина многу добро пројде. И многу сум горда на нив. И мислам не би се сложила, така што нашиот глас доста се слуша, барем во нашата школа, не знам како е нели за другите. И не се се прашав за убаво што не се слушуваат, зашто доаѓаат многу ученици што збориме од други училишта, не само од Скопје, збориме од цела Македонија, не им е познато училишното организирање што се предвидува со новиот закон и како би се здружували и која е можноста од таквото организирање. И ве сте вие убав пример за тоа. Кај нас ученичката заедница се вика УЗО, училишна заедница на Орце, нели, ништо посебно. Но имаме прилично големо влијание врз училиштето.
Јас не сум какви работи, например, за какви работи правите позитивен притисок, нели, за да се смени роли што одлучувате? Јас не сум член на УЗО, но знаеме дека тие влијаат бидејќи можат да преку нив да се реши проблем со професор, да се решат наставни некои проблеми, не поголеми проблеми, бидејќи нели наставата не е сепак наше како да го кажам. Да, ама сепак вие имате, може да имате некое влијание, што ви треба за да ве слушнат, за да донесувачите на одлуки, оние креаторите на програмите. Да, но потешко се стига до креаторите на програмите, бидејќи ни професорите не се задолжени за тоа. Професорите нели само го имплементираат програмата врз нас, не е напишана од нив. Не се они навистина криви. Мислам, ние треба многу повеќе да се избориме за да стигнеме до креаторите на програмите. Не треба да тргнеме од училиштето, треба да тргнеме од Бирото за образование, од Министерството до владата да стигнеме за да може да се промени тоа. Како е, кои се решенијата? Како да ве слушне Министерството за образование, Бирото за образование? Како да се направи некоја поголема соработка која што нели ќе биде школа, управа на школа, ученици и така еден круг на доверба да се создаде за да може да функционира се тоа? Па мислам дека прво треба се трга од нашата иницијатива, треба да собираме повеќе луѓе бидејќи колку е поголем број тогаш по свесни ќе бидеме дека алармантна состојбата. И со така треба да имаме одреден план како би го ствариле тоа и која е целта. Ние зборувавме за разни теми кои сега можеме да ги решиме и гледаме дека има заинтересираност меѓу младите. Така да очекуваме да има подобри резултати во однос на нашите интереси, например, да за програмата за нејзино наменување би пробале, но мислиме дека не би било успешно. Спомна пак да се вратиме на здружувањето на младите. Како младите, освен еве со новите законски измени, да не останат нивните проблеми само во клупите, да не останат само меѓу часови, меѓу паузи, на одморите, туку младите да се отргнат од апатија и да може да си ги кажат своите проблеми, за да како да ги помогнеме и медиумите, како јавноста, ние сите како една критичка јавност да помогнеме на младите. Така, па доста тешко прашање, мислам, не е тешко, меѓутоа тешко е решението на ова, бидејќи сепак сите не сметаат како млади, како е овие што зборат, големо чудо мора да се привикнат. Програмата не ја прават за ние да се привикнеме на истата, туку како бирото смета дека треба, така и тие прават. Сметам дека секој што работи во бирото и секој што работи во образование треба да е доволно свесен за да знае дека треба да не слуша и да, мислам, они се запознаени, многу добро знаат што нас ни смета и што сакаме да смениме, меѓутоа никој до сега не дошол да каже и дечки ајде нешто да смениме што вас не ви одговара, туку ние си збориме, си кажуваме, ама тоа е тоа, со надеж дека никогаш никој ќе не ни слуша. Јас се надам дека ќе слушна, се надам дека ќе имате пријатна соработка, ќе бидете активни, ќе ги мотивирате вашите соученици и соученици од кај вас и од другите гимназии од широм Македонија, бидат поактивни, поангажирани за да се создаде една соработка, заедничка доверба, граѓански сектор, институции, образование и така натаму, за да може да се продолжат да се решаваат проблемите. Благодарам што бевте гостин во оваа кратка но сладка емисија, што викаме на час, емисија посветена на младинското образование и младински политики. Толку беше за оваа емисија на час. Останете понатаму со содржините на Радио МОВ. Пријатно.